Општина Кочани упатува благодарност и ги поздравува активностите на Доброволното противпожарно друштво од Кочани, кои што се насочени кон превенирање на последиците од високите температури и топлотниот бран. Доброволците од Кочанското противпожарно друштво викендов организираа полевање на дрворедите и на младите садници во парковите во Кочани. За жителите на селото Пантелеј што останаа без вода за пиење обезбедија две цистерни за вода. Со цел да едуцираат, доброволците дистрибутираа летоци и брошури за намалување на опасностите од пожари и внимателно и претпазливо однесување со оган. Ваквите активности наидуваат на поддршка од граѓаните, што влијае позитивно на мотивацијата во ДПД. Помага за регулирање нови членови и ја јакне соработката со заедницата. ДПД, кое што е формирано по летната огнена стихија во Кочани во 2021 година, брзо обезбеди опрема, материјални и човечки ресурси и останува неуморно во промоцијата на безбедноста и хуманите вредности кон граѓаните на Кочани и на соседните општини.